Гледате дека овдека е само подигање. Застапување на родовата еднаквост во локалните политики. Ова беше темата на еднодневната обука во организација на Здружението за унапредување на родова еднаквост, Акција Здруженска Скопје, во партнерство со Институтот за развој на заедницата од Тетово. Оттаму велат дека податоците од спроведените истражувања покажуваат сериозни недостатоци во поглед на родовата нееднаквост од страна на локалните власти во Полошкиот регион. Млади луѓе, млади активисти од женски граѓански организации примарно, меѓутоа и останати, се стекнат со основни знаења и вештини за застапување на родовата еднаквост во процесите во локалните политики, фактички, бидејќи го сметаме за значаен аспект од работењето на невладините организации да бидат во допир со проблемите на граѓаните и да ги претставуваат кај локалните власти. Овде имаме една група млади луѓе, што ми е многу драго, од повеќе граѓански организации кои ќе имаат прилика, врз основа на спроведени истражувања, да развијат акции за аргументирано застапување кај локалните власти, првенствено насочени кон можеби поттикнување на учеството на граѓаните или било која друг аспект на секојдневието и проблемите со кои се соочуваат жените во Полошкиот регион. Обуката се реализира во рамките на проектот Меѓугранична еднаквост и родова интеграција, поддржан од Европската Унија, односно ИПА инструментот за прекогранична соработка меѓу Македонија и Косово.